Raději učenici dobar den. Dobrodojdovte v videolekcijata na našata e-učilni. Najprve da se predstavim. Ja sam Ružica Jankovska, odaljinski nastavnik v osnovnog učilišta Johan Pajrić Pavlovci od Skopje. Ovo videozapis je namenat za učenici od četvrto odaljenje. Danas ćemo ga analizirati tekstot Alo, tuki, kako si? За да можеме успешно да го направиме тоа, потребна ни е тетрадка и прибор за пишување. Денес на овој час ќе научиме како културно да зборуваме по телефон. Ќе се запознаеме со ликовите во текстот со нивните особини. Ќе определиме каде се случува времето и местото на настанот. И тоа што ќе го научиме, ќе треба да го применуваме во секојдневното комуницирање. Најпрво ќе се обидаме да решиме едно барање. Подгответе го приборот за работа. Дадените зборови подреди ги во правилен редослед кога разговараш по телефон. Прашуваш, поздравуваш, отпоздравуваш, се заблагодаруваш, се представуваш. Се надевам дека вашите одговори се со следниот редослед. Поздравуваш. Се представуваш. Прашуваш. Се заблагодаруваш. И отпоздравуваш. Ајде да се потсетиме на содржината на текстот. Ало, Зоки, како си? Убаво воспитано дете се познава по многу ситници. Една од нив е телефонирање. Навистина, како телефонираме? Пред некој ден, мојот другар го бараше неговата пријателка. Ало, Зоки, како си? Дигнаше стата. Овде е Перо, а не Зоки. И одговори. А, ти си Перо. Слушай, кога ќе дојде Зоки, речи му да ми се јави. Ама јас не знам кој го бара и делам. И така си поразговарат. И на крајот од разговорот, таа да го спушти телефонот. А јас не можев да ја пренесам пораката, бидејќи на вистина не знаев со кого разговарам. Секој беше во ред, ако разговорот почнеше вака. Ало, овде е Мимоза, побарам Зоки. А да не зборуваме за тие што заспиваат по телефон. Живеат речиси на иста улица, а водат маратонски разговори по телефон. По телефон разговараме онолку колку што треба, за да се договориме нешто, а надолго и на широко се разговараме сум се сретна. Ще го анализираме текстот по насочени прашања. Подгответе го приборот за пишување. Внимавајте, одговорите да бидат целосни. Прво прашање. Кои се ликови во текстот? Ликови во текстот се Мимоза и Перо. Каде сгрешила Мимоза? Мимоза сгрешила што не се представила кога се јавила на телефон. Зошто Перо не ја принал пораката на Зоки? Се надевам дека одговорите. Перо не ја принал пораката на Зоки, бидејќи Мимоза не се представила. Како требало да тече разговорот? Да, ученици, Мимоза најпрво требала да се представи. Ало, во време муза го барам Зоки. Ова се Перо и Муза. Кои особини ги има тие? Перо е културен, внимателен, збунет, добродушен. Муза пак невнимателна, некултурна, брзоплета. Со примена на техниката звезда на приказната, ќе изведеме заклучок за текстот. Што најмногу ви се допадна во текстот? Културниот разговор на Перо. Што не ви се допадна во текстот? Вашиот одговор би можел да биде и однесувањето на Мимоза. Каде се случува настанот во текстот? Во домот на Перо и домот на Мимоза. Имаше ли проблем во текстот? Да, имаше проблем.
Иро не може да ја принесе пораката, бидејќи не знае со кого разговара. Што научивме од текстот? Да ги користиме бонтон правилата и разговор на телефон. Се сеќавате ли вие на телефонските бонтон правила? Ајде да ги повториме. Не звони во доцните часови. Веднаш поздрави и представи се. Зборувај јасно и разбирливо. Не зборувај долго. Користи културни изрази. Ве молам, бидете љубезни, ви благодарам, простете. Користи поздрав. Добро утро, добар ден, добра вечер, пријатно, до гледање. Ученици, во вашите секојдневни разговори, трудете се да ги користите бонтон правилата. Ви благодарам за внимањето.